Почитувани гледачи, добровечер. Вие го следите најновото издание на Само Вистина. Ви благодарам што сте со нас. Јас сум Михаела Димовска. За сите актуелности вечерва разговарам со Драган Павлович Латас и Агим Јонис. Добровечер, господа. Добровечер. На поканата. Денеска видовме дека вчера дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Бој Мацалијев пречека 140.000 образци на граничниот премин Богородица, свечен пречек со поздравување на полициските службеници. Дали се ова нормални чинови процеси за една земја која што сака да влезе во Европската унија? И јас тоа можам да ги подсетам гледачите како чека од Вучиш вакцини на граница. Во месец негде април-мај, 7 месеци откако почна нашата околина да прима вакцини, а ние испоумревме или наши блиски, ние сме се уште живи, чекајќи ги вакцините на граници, направиот тоа, ете така, театар, дека вакцините дошли. 650.000 луѓе во моментов се во домашен притвор во Македонија, бидејќи не можат да искочат од државата, како во времето на Енер Ходжа. Пола граѓани смеат да искочат, пола граѓани не смеат од возрастни да го гледаме. Нема што да прави он театар од тоа. Пасошите доцнат. Пасошите доцнат година дена. 450.000 му фалат. Е се он како човек испратен таму од СДСМ, треба да објасни зошто доцнат. Не да ги пречека на граница, него што правиме до сега. Второ, тоа е третина од потребните пасоши. Така да е поише срам за државата и за него како представник на власта, на за СДСМ и ДУИ, што исто како и вакцините ги чекаа на граница, откако луѓето се испоразболеа, а одека откако ние живееме 650.000 луѓе во Македонија без пасоши и без право да излезат од државата. Тоа што ги добил пасошите не значи дека завршил работата, него е доказ дека не ја завршил работата, бидејќи денеска е крај на февруари. Луѓе чекаат, пасоши немаат. Да, Јонус, кој се виновниците или виновникот? Да додадам нешто. Во пародијата наречена македонска стварност, срамота е јавноста да биде на јавноста да се настапи со зборовите свечено пречекани пасоши. Тоа е исто као тунелот кога го отвара со чочек, ти текне, укрива паланка, обично не укрива паланка, Демиркапи, обично се сечат ленти, протокол, ти реков, ми рече, ние свечено чочек игра тунел кога отвара. Истото се случува дека вика свечено пречекуваат пасоши, чути да не те чујат, бе будало прво и основно. Тоа не треба ни да се знае кога дошле, кога отиште, административна работа. Тоа не е работа која што ние се зурли и тапа ни ќе ја чекаме на ова. Не носи тој фармерки од Трсна, амо па ми го чекаме, фармерките стигна. Смешно е и срамотно. Ова е само еден од редот на резилите. Пазите, не гафови, едно е гаф, друго е резил. Добро, но каде ја гледате вината? Кој е виновникот? Кој се виновниците прашање, за хаосот? Зошто вие мислите дека ние треба да кажеме кој е виновник? Власт е виновник. Кој набавува пасоши, кој ги порачува, пардон, кој ги набавува, кој ги спроведува, кој ги издава? Ги издава власт. Допред пар недели, 100% власт во Македонија беше ДУИ па СДСМ. Тие пасоши веќе требаше да бидат летоска на располагање. Уште, не крај на февруари. Још јуче што ви така пред 2-3 години. Тоа нема што да размислуваме кој е виновник. Дали ако има виновник треба да има и одговорност? Па треба да има нормално. А кој за пасошите? Прво треба да има одговорност за тој што издал пасоши со ограничена важност, а дал на пасошот важност години повеќе од колку што реално пасошот важи. Значи, тебе те става во трошек, вадиш пасош до 28-ма, иако он знае дека денеска, на 20 февруар или 12 февруар, пасошот истекува. Он требал тогаш да ти даде пасош со Северна, за да немаш и трошоци и редови. Второ, ова со редовите. Добивме нов министр за внатрешни, за една недела немаме редови. Онаму каде што бил он. Значи, може ли поинаку? Нема потреба да мислиме чија вина е проблемот со пасошите и неможноста македонците да излезат или оние што се надвор не може да се вратат дома. На тој што е на власт. И многу е веќе тоа често што вие сега го правите, релативизирање. Може би виновен овој, може би виновен оној. Виновен е тој што му е тоа работа зашто взима 2000 евра плата, 2500. Новинари имате кои релативизираат. И вие сега прашувате кој е виновен. Виновен е тој што му е работа за 2500 евра. Министерот за внатрешни зема пари, што е дупло поголема плата од лекар, три пати поголема плата од професор, и сега го нема, и сега ние прашуваме кој е виновен. Тој е виновен.
првен, тој што е министер за внатрешни, потоа министерот за надворешни работи, на кого му е работа и со грчката страна да договори ако веќе има доследење, да одложи рок, да иде во Европска унија да бара од нив заедничко мислење кое ќе има резултат на грчкиот став и да видиме како да се пролонгира. Не денеска ни кажува он, министерот за надворешни, не може тоа да се смени, џабе се труди министерот за внатрешни новиот. Па дечко, тоа е твоја работа. 2500 евра имаш и 10 тендера позади тебе. Абе иш да нема, има морална одговорност. А каква морална? Има кривична. Тоа зборуваш. Морална, морална, одамна е заборајано во Македонија. У помушки држави тоа се кажњава. Сериозно. Како што министерот за здравство има одговорност зошто добивме ние вакцини во мај или април? Зошто добивме? Затоа што го фатија дека во Сингапур сака да вакцините од Кина да поминат преку фирма од Сингапур, да се заработат 5,5 милиона долара по висока цена и Македонија да го плати тоа. И што направи кинезите? Бидејќи они има став, не даваат вакцини со посредници, само директно држава-држава, го запреа транспортот и испораката. Ние забораваме што правеше Филипче со вакцините. Истото е сега со пасошите. Истото е сега со пасошите. Некој земел пари да го ушложи процесот и да го успори. Министерот за надворешни и министерот за внатрешни треба да се имаат кривична одговорност за несовесно работење и доведување во опасност или загроза на состојба на своите граѓани. Ја имате луѓе со бизнес кои мора да искочат од Македонија, нема пасош. Имате луѓе кои се болни. И на крајот на краиштот имате луѓе кои сакаат да идат на одмор. Тоа е слобода на движење и спаѓа во основни човекови права. Сето тоа е невозможено заради министерот за внатрешни и министерот за надворешни. Начело со актуелниот премиер. Тука е кривицата. Значи сепак не е релативизирање, туку има. Не, не вие прашувате кој е виновен. Да, толку е очигледно. Право да прашам вие да одговорите. Да, толку е очигледно кој е виновен што нема дилема кој е виновен, него прашање е колку е виновен. Тоа е веш. Колку се виновни тогаш? Па вие создавањето на амбиентот на ослободување од некаква одговорност на многу нивоа доведува до една смешна трагикомична констатација на крај на улица некој да каже кој е крив Круме Берберот, нема везе. Ја апсолутно се согласувам со Латас. Треба да се има одговорност. Кој е крив? Крив е тој што го раководи тоа. Зашто не го исполнил на како што треба на време, дословце и онака по модел каков што уствари нема да биде на штета на никому од граѓаните. Да, и по закон, тоа башка закон. И сега пази, ти имаш една работа. Уште оној момент кога ние го подпишавме договорот, кога се обврзавме на менувањето на документите, веднаш требаше да биде започната процедурата на купување и спремање нови образци. И сега, ако се во ова се остави за последен момент, во секој случај власта си направи голем аутогол, што дозволи да дојде до ова пред избори. Може некако да влијае на изборниот резултат според вас е токму ова прашање, ќе има голем импакт? Да, ќе има, меѓутоа сметам дека тоа е само една од многуте, многуте скандали и резили со кои што ќе се соочуваме сега за време на изборите. Изборите, знаете што се во оваков амбиент на живење во Македонија? Замислете ги избори. Тоа што и се случува на македонската стварност во овој момент е следново. Имаме избори. Ситуацијата на терен е едно, изборите, ветувањата, реториката и така натаму се сосема друго. И ти имаш, нема поинаква компаративна анализа, се извинувам ако испаѓам несериозен, меѓутоа таа е компаративната анализа. Замислете, имаме свадба, правиме свадба, све пијани сватови, невестата трудна до зуби. И сега, што се избориве? Избориве се, престануе музикава и сега се прерасподелуваат кој го зима прв повторно маранчето, кој е втор, кој е трет. Зашто на предходното оро било овој трет, овој прв. И сега имаме усвари најобична сватба на пијани сватови. Ако земеме, да ставиме на сито, кој се е потенцијален кандидат за, овој, кажи го, за председател. Ако видиме кои ликови се менуваат во играта, ако видиме која е реториката, ако видиме што се се случува, ама баш ништо не и се случува на Македонија. Македонија во овој момент на дисфункционалност, да не кажеме на полураспаднатост, ирелевантно е
дали некој ќе вика поклици за Европа, дали некој ќе вика абе социјалност за никаде, па ти си крив што си со сме социјалност за никаде, ти си го водел до вчера. И се аудира, секој спрема некаква реторика која што народот сака да ја чуе. Принципот на левица, левица шопреј. Левица му сервира на народ, она што народот сака да го чуе, вика имаме памет. Добро, дали во оваа смисла и барањето на Таравари и Ахмети, шефот на државата да се избира во собранието? Да се разбереме, албанците се посебна приказа. Албанците се по принципот на тути албанези, тути команданти. Не може на албанскиот народ во Македонија население не и се потребни повеќе од две политички партии. Се останато е борба за фотеља. Преска ја спомна свадбата и пијаните сватови. Секој сака уствари да фати фотеља. И тоа е целата прича. Која идеологија се продава? Каузалната приказна на албанската политичка сцена, која владееше долго години, во која што беа е плурибус унум албанците и така натаму, и така натаму, изродуваше со некакви идеолошко имплементирани овој, кажи го, чекори и така натаму. Ова све останато што е? Ова све останато е само уствари поделба на власт. Власта подразбира моќ, моќта подразбира контрола, контролата подразбира пари. Се останато се прича за малу деца. Значи, бол популизам според вас се овие барања? Условувања, да речем, за учествувањето да следната влада. Да се разбереме. Не албанците, а што прават македонците? Не популизам, мега, гига, тера популизам. Што прават останатите партии? Единствената партија, ја малку парадоксално звучи, ако кажем навијам за ВМРО, мислам, пазите, единствена партија која има став е ВМРО. Ја гарантирам дека ќе тепа 100-0 на избори, а пропос со однос ВМРО. Од СДСМ ќе речат ВМРО да помаја, нема став за ниту едно прашање. Чеке, да се разберем. Сите останати прават комбинаторики, некоја реторичка комбинаторика или некакво проституирање дека може вака да направиме утре или онака, или вака го менувам ставот са беле едно мислам, навече друго мислам. Едино ВМРО има став. Тоа е. Ние правиме вака. Ние мислиме вака и ние остануваме на тоа. И чао. Се останато е чиста промискуитетност политичка која како ќе заврши, битно ќе биде да има една албанска страна, една македонска страна. Кој со кого, како и зашто, о том, потом, сирете ми, ја се стиже дуњо моја ќе биде. Овие барања, да речам, условувања на Ахмети и Таравари се усогласани. Дури Ахмети оди до тамо дека шефот на државата треба да се избира со двотретинско мнозинство, па потоа Бадинтер, па и заменик по председател. А кому одговара у парламент да се решава? На оној што ќе има моќ да оценува. Кој е тој што има моќ да оценува? Тој. Кратко и јасно. Значи, пазете, политичката сцена е така наместена. Да 20-25-30% нека се албанците во Македонија си играат мајтап со 80%. Значи, на кој принцип? На принцип на слушај, а ако смееш направи вака да те видам, трт, не смее така да видам. Тоа ќе биде со председател. Утре дуи може ти да го донесе Джон Траволта да го стави за председател. Чао, джаци. И пази, овек се бунат, зашто бе Джон Траволта? Зато што ја тако кажам. Американец? Ма дај, мо. Ма дај. Мислам дека е тука. Не е нешто сложена таа ситуација. Верувам дека ти сакаш Джон Траволта ти биде председател. Не би сакал. Не би сакал. Значи, мислам дека е прилично едноставна ситуацијата. Кај албанските партии, кај ДУИ, пред се, 25 години нема ни една програма. Значи, нема програма за автопатишта, за болница, градинка у Арачиново и такви ствари. И они 20 и нешто години пливаат на 2001 година на УЧК-а, кој наводно ја победила македонската војска и полиција. Тоа може би вака кај германец некој би поминало као приказка, но ние знаевме кој таму стоел позади УЧК, кој бегал од Арачиново со автобуси, кога македонците влегле и кој ја добил војната. Али Ахмети не ја добил. Али Ахмети дошел во Швајцарска, каде има досие дека со работник на УДБА, кој е објавувано и на албански медиуми, и на албански портали, и доаѓа сега тука како пејач по канцелари, кој нема што да понуди. Не може да понуди војна, бидејќи никој не може да го подржи. Не може да понуди веќе знамења и споменици, бидејќи тоа се потроши. Сите знамења се потрошија, спомениците сите се ставија, сегде пише УЧК, а албанецов и сиромашен исто како што македонецов и сиромашен, просечениот. И сега, ајде да најдеме нова етничка програма.
ќе правиме председател Албанец по секоја цена. Така, ако го гласаат луѓе, ако добие потребен број гласови, ја нема ништо против. И Албанец да биде влав, да биде Србин, Турчин, Ром, Бошњак, кој сака нека биде, и Македонец секако. Но тој бара по систем на Бадентер. Значи, ако го изгласаме да вие бидете председател, јас како Албанец, како малцинство, кој по правилата на Бадентер ми се дава за право, го блокирам незиниот избор. И така може да идеме до бескрај. По 5 години на неизбирање председател, а ќе дојде мандат за новиот да го бираме. Тоа нигде во свет нема. Барем цивилизираниот, еве нигде во Европа нема. Да едно малцинство условува дали ќе даде согласност во парламентот да вие бидете или не бидете председател на држава. Такво нешто нема. Но сега на албанскиот гласач, на кој не му се нуди ни леп, ни автопат, ни школа, ни факултет, ни ништо. Сега се бара нова етничка тема да биде, еве сега имаме министер за надворешни албанец. Што имат албанците? Подобрен живот, во реалниот живот, од тоа што албанец е министер за надворешни. Ништо. Еве сега има премиер албанец. Што има албанец во просечен од тоа што е Џафери премиер? Ништо. Ама има добро, тендерашите. Колку добри мисли на албанците, командантките прават. Имаш кај тендерашите ќар. Они имаат интерес. Затоа што тендерашите и дилериве им треба некој од власт да им застане позади грб, за да не ги гони полиција, ако ги гони полиција, да не бидат осудени, заради им се даваат отворени канали, а они да обезбедуваат гласови. Еве, Агим го прашувам, дали вие плаќате струја дома? Што тебе? Еве, плаќате или не плаќате? Па нормално дека плаќам. Е, ово е да Рачиново не плаќа. Агим плаќа и јас плаќам и вие плаќате и за тој од Рачиново. Зошто се Рачиново е изземено, а Чаирка што има поише албанци, од Рачиново плаќа. Зашто Рачиново некој му дозволил од ДУИ да биде гето, да биде затворена територија на која закон не сме да пристапи. Зошто од сите општини кај што албанци има над 50%, добро, имаш само Рачиново клави каде што е иста само Рачиново доби да, и не си само Рачиново доби два пати по 500.000 евра, не милион не евра за време и како последица на корона кризата. Зошто не доби некоја друга општина? Никој не ги спомнува македонците што не плакале струја. Дај не, молим те. Не плакаа струја е едно. Едно истично Македонија има села, енклави, места у кои што Рачиново може вода да им носи. На пример, на кого да носи вода? Па, имаш која места беа спомнувани. Која општина со 10.000, 12.000 жители да? Има само петорица што платиле данок на имот? Кажи ми таква општина. Значи таква општина има таква власт, иди власта бркае, не ги бркае ни. Која општина? Нема, само Рачиново. Да. У која општина според Евана 80 и нешто посто струја не може да се наплати во општина збориме. Нека поединец. Лепо, имаш Евана нека се чуе струја. Нема нека па нека дојде пред Евана, па нека дојде полиција, па државата нека ги може да дојде полиција во Рачиново. И што радимо? Не може да дојде полиција ни за дилерија, камо ли за струја. Што ти кажуе тоа? Тоа дека немаш држава. Спорот ми е. Ти на албанците сега, пошто не им нудиш ништо, пак му нудиш некоја идеологија, која ништо не му значи. Патки за мали деца. Чим немаш држава, немаш ни контрола. Не у Рачиново, ни у Кушкундалево немаш. Зашто нема држава? Ја не мислам дека нема држава. Зошто мислиш дека нема држава? Зашто онда прашуваш зашто не може да се влезе у Рачиново? Заради тоа што некој го штити, тоа е таа клава во Рачиново. Молим лепо. Во таа смисла се согласувам. Не, во таа смисла се согласувам дали има држава. Доследност. Имаш ли ти доследност на службите, полиција, инспекции? Не можеш да спроведеш заради тоа што ако може некој интерес на Артан Груби со одреде 4-5 луѓе околу себе, косовари и македонци, да укине кладилници со 8.000 вработени претежно млади, а да на исто време, паралелно, формира дигитални кладилници, овие достанат 8.000 без работа, за секој што се клади да отида на нивните дигитални кладилници. Со образложение дека не можело да има седе кладилници, младите таму оделе, се затрујале со коцка со чуда. Па овој бар ти треба да влезе негде. А овој сега од дома ќе се коцка, на телефон. Заради твоите кладилници. Ако заради нешто Македонија нема држава, нема држава поради тоа што едно малцинство ја води цела Македонија. Тоа што Агим Преска го кажува за да не се демонтира сам себе, пази. 20% држат за врат и во окупација 80%. Тоа го каже и Агим. Ама тоа е факт? Така е. Тоа е од некого подржано. Тој некој не е во Македонија. Тој некој е надвор. Тој некој правото им го дал.
Тоа е некој право, тој им го обезбеду како меѓународен фактор за да заврши некои работи кои се потребни. Во смисол на промена на Устав, во смисол три пати губи СДСМ, два пати пардо поред, губи на избори од ВМРО да помене, а сепак со албанските партии создава власт. Тоа е цената. И сега вие сте СДСМ, многу не сте заинтересирани колку ВМРО ќе добие, ни ја колку ќе добие. Мене ме интересира албанците дали ќе ги навлечам кај мене. Ќе ги навлечам кај мене, он ќе ми испостави фактура. Уреду, ја ќе бидам со тебе, али ово очекувам тебе. Затоа треба да сега на избори овие што се 80% дадат доволно гласови на некоја друга опција за да не зависиме од 20%. Ама како ќе бидат граѓаните сигурни дека нема повеќе функциите да се делат по однос на етничка основа, туку ќе одат по квалитет на индивидуум? Као за секој. Вие видете, сега вие речемо барате негде работа. И вика дај ми референца, да видам кој си, што си, како си било порано. Значи, ние имаме власт на ВМРО, имаме власт на СДСМ претежно во последниве 30 кусур години. Само да видиме кој како се однесол во дадено време. Objection. Само да видиме кој како се однесол. Во војната 2001-ва, Бранко Црвенковски излегуваше на телевизија, април месец, и викаше, која почна мобилизација, за ракеидете да гинете за Лјупче Гергиевски. Собствената војска и полиција ја демотивираше да не се активира во одбора на државата. Тој беше председател на СДСМ. Единствен воен профитер, кој е суден и не е осуден, бидеќи делото е застарено, е Владо Вучковски, министер за одбрана, кого генерал Штобот го теретеше за 3 милиона долара проневерени пари во време на војна. Тој е од СДСМ. ВМРО никогаш не добила власт након порасот СДСМ со партиципирање на партеници само од албанска етничка заедница. Никогаш. Што значи, сме виделе кој како се однесува во дадени кризни ситуации и знаеме како ќе се однесува во идните ситуации. Јонос, имавте приговор. Што не, зашто викам objection? Прво, никад албанска партија не водела Македонија, ниту па била прва виолина на политичката сцена. Чекаме се, ако вратам саатов, пред 15 минути го каже исто. Добро, значи, не, само да те демонтирам. Па, себе се демонтираш, не мене. Не. Ти рече, 20% држа за врата, 80%. Зошто е тоа така? Сакам да елаборирам. Значи, така е, а сега сега заобјасни, зошто е така? Зошто е тоа така? Значи, така е, преди да констатираме. Не, али Ахмети крива ако си ти неспособен да врдиш држава и да ја водиш. И тука се согласувам. Значи, Али Ахмети вика, сум нашол село без кучиња. Молим лепо, ќе се правам што за... Ама, ме испровоцира оно што го рече меѓународниот фактор и некој од страна го држите. Он ја држи цела Македонија, вклучително и не албанското население. Тоа што тоа не знае да игра покер, тоа е друго. Пази, имаш народ кој што не знае како да води држава, како се организира држава. Мислиш на македонците? Па, молим лепо. И сега тебе ти е крив албанецот. Дај молим те, он се обединил, направил некаква кохерентност во собственото ткиво, поставил цели задачи, успеал, ти ке правиш конгрес у Солун, го направи, не го направи.